Здраво. Се навршуваат речиси 5 години од почетокот на мојата работа на овој канал. Последното пребројување на видеата покажува дека се 472 на број, значи речиси 100 видеа годишно. Претплатниците на каналот се речиси 3000 и луѓето кои што го поддржуваат каналот се 28 во овој момент. Имајќи ги сите овие бројки во предвид, последна работа која што ми паѓа на памет е да престанам со работа на каналот Татунче. Особено што на овој канал се обработени теми кои што ги нема на ниедно друго место и се повикани гости кои што ексклузивно на македонски јазик се појавиле само во овој канал. Така што тоа е една задужбина која што не дозволува да престанам со работата на овој канал и покрај редицата опструкции, редицата пречки кои што попатно се јавуваат и кои што веројатно ќе се јавуваат и понатаму. Ова видео го правам за да ве охрабрам дека оваа пауза која што се случува деновиве е форма на креативна пауза, на размислување во кој правец треба да оди овој канал, бидејќи поминаа 5 години, не треба да се останува само на старото и да се тера старата шема, секако треба да се воведуваат новини и освежување на тематиките. И тоа и деновиве го правам, значи црпам идеи, инспирации и нови теми за обработување. Ова не е видео посветено на петте години канал Татунчо, туку е само најава дека такво видео ќе се случи и ќе биде во живо, во кое што ќе можеме заеднички да сумираме некои работи поврзани со овој канал и во тоа видео ќе можам да ви ги кажам сите планирани новитети. Така што бидете тука, поддржувајте го каналот Татунчо, идеите и духот во кој што ќе продолжи мојата работа се тие кои што се објавени на самиот банер на каналот Татунчо, а тоа е: слободата е најважна, се останато се идеи. Поздрав!